го поддржуваме придвижувањето кон евроатлантската интеграција како една долгорочна цел на оваа земја и сме неверојатно задоволни со пристапувањето кон НАТО и веруваме дека пристапувањето во Европската унија е од клучно значење и ќе има големи придобивки за оваа земја и ги поттикнуваме водството и избраните функционери на оваа земја да постапуваат во интерес на нивните граѓани и да постапуваат што е можно побрзо и да ги направат сите можни измени кои што ќе се овозможи отворање на пристапниот пат кон Европската унија. Знаеме дека ова се тешки одлуки за оваа земја, граѓаните на оваа земја веќе имаат донесено многу тешки одлуки, но ние го поддржуваме се што ќе ви овозможи придвижување кон тој пат. Останува Соединените Американски држави да одлучат на каков начин ке ја дадат таа соработка. Ја дадоа, например, минатата година веднаш по склучување на започнување на стратешкиот диалог преку финансиска подршка, дополнителни милиони евра за правосудството, преку експертска помош, односно обука на луѓето кои што се вклучени во правосудството. Еве, најава и преку листа на санкции и, како што реков, тоа е во рамки на договорена соработка.